А, чисти, чисти. Кај си бе, конјоглав? Шо е бе, свињоглав? Нек ни пак си јадел трици за мене. Грешиш, брат. Грешиш. Триците се основна храна на твојот род. Јас само ја кажува вистината. Вистина? Шо се кезиш, бе? Шо се кезиш? Ами од кога почна ти да кажуваш вистина, кога целата твоја лоза е лажна, бе? А така? Еми, а твојата уште од коренчето е накалемена. А тоа, што сакаш, бе? Тоа ја кажал вистина. А твојата, бе? Твојата, вие од самото раѓање сте дегенерирани, бе. Жити мајка ти. Жити мајка ми, шо? Абе, дедо ти, шо имаше клемпави уши? А баба ти, бе? А баба ти шо имаше шашливи очи, вакви едни? Мајка да, ами тогаш баба ти имаше прабаба ти, имаше вошки. Вошки. А прабаба ти тоа што имаше тавтабити? А прадедо ти? Прадедо ти, бе, го предаде Гоце Делчев таму во Богданци. Во Баница, бе, идиот. Опа! Те пати. Те пати, значи ти кажал. Кој бе? Кој? Па дедо ти, дедо ти. Бе, оди таму, бе. За разлика од тебе, неписмен идиот, бе, јас учев историја, бе, историја. А во историјата убаво пишува дека прадедо ти го предал цар Самуил на Беласица. Бе, ти си будала, бе. Кој е будала? Бе, ти си будала. Дедо ми умре во 1914-та, а битката на Беласица, знаеш кога беше? Кога? Во 1014-та. Па што? Како бе, па што ти си имбецил, бе? Има разлика од 900 години, како? Па што ако, бе? Па што ако има разлика? Откажда тој твој праде, прај идиот, шо се разлика 900 години? Епа, нема да се смееш ако знаеш дека баба ти, не баба, прабаба ти, прабаба ти, била наркоманка, бе. Епа ти, нема така да се смееш како што сега се смееш, ако знаеш дека твојата пра баба била нипоманка. Ајде, кажи де, а сестра ти, бе? Ало, Барко, чекај, бе, кој ќе плаќа, бе, молим? Кој ќе ми плати, бе, види, бе, бе, што по мене викаш? Погледа ги, познаеш ли ове двајца, бе, што филас, е? А? Па не ги знаеш, бе. Јо, бе. Па како не ги знаеш, бе? Тоа се политичари, бе. Ей! Тварно? Па да. И сега ми е јасно све. Што ти е јасно? Па зашто Македонија е најзаостаната земја од цел свет? Мајката. Е, зашто е најзаостаната? Дај кажи. Па какви политичари таква држава? Ту! Да, ти се плюкам у држава. Олега, бе, како у држава ти у патиката си ми се плюкал, дај забриши малку. Не проблем. Ама ти ќе платиш. Што да платам, бе? Па за ни. Па до кога, бе, ние ќе платиме и за политичари. Дај тарни се.